И старо и младо, стотици штипени и добронамерни гости од целата држава денеска се искачија на тврдината Исар. Онака како што налага обичаот за првиот ден на пролета, 22 март, празникот на 40-те семаченици, 40 пати се ракува, собира и фрла каменчиња за последното да го однесат дома и стават под перница. Традицијата на обичајот го продолжија и младите. Се качив на врвот на Исарот и фрлив 39 каменчиња. 40-тото вечер ќе го ставам под перница. 39 души поздравив, 40-тиот го бацив. А со каменчето што ќе правиме? Ќе го ставиме под перница и вечерта треба да го сонуваме тој што го сакаме. Веруваш во тоа? Да. Обичаите се учат од постарите. 70-годишната штипенка Павлина Гицева со внукот Михаил има единствена цел да се искачат до врвот на тврдината и да фрлат каменчиња. Така обичајот се пренесува од колено на колено. Многу убава традиција. Како да кажам? Што е ве денес ке направите во чест на обичајот, во чест на 40? Ај се искачиме до горе. Во чест на 40, ако успеам на моите години со ова внуче до горе, се качам ке фрлам 40 каменчиња у брегалница. Тоа е традицијата што постои во Штип за овој празник. Ја пренесувате ли на младите, на твоите, вашите внуци? За тоа го водам. Убаво ли е да продолжи традицијата? Убаво е, убаво е. Треба да е чудо? Убаво е, треба, па ние сме православни и треба да стоиме на тоа. Да се искачиме и да фрлеме 40 каменчиња у брегалница. И после... 40-та да си го днесеме? Дома. И дека да го ставиме? Под перница? Да. Тоа не мога кажа ја. Под перница? И... Која девојка ќе се сонуваме, таа ќе си ја заеме за небеска. Да. И Исарци и годинава подготвени да пречекаат гости. Секој е добре дојден, а обичајот е на трапезата за 40 да се стават теганици и катарки како што велат штипјани. Пречекот куќата отворена, кој е дојде, добро дојден. Е, друштво, другари, пријатели, непознати, нека дојдат. Мезе, катарки, пуканки, вино, ракија, сокови, кој што сака, тоа е. Верниците пред да се искачат на врвот на тврдината каде стигнуваат најупорните, денеска запалија свеќи за здравје во црквата Свети Архангел Михаил во подножјето на Исарот. Молитвите беа упатени кон светите севастополски војници кои според легендата на овој ден пострадале бранејќи ја Христовата вера. За тоа доаѓаме да се помолиме да бидеме живи и здрави за и на сите на цел свет, да сме среќни. Живи, здрави, тоа. Да, секој година неизбежно, ако сме здрави. Иначе, овој ден е за младите посебно да дојдат, да фрлат 40 камчиња, тоа е 39, едното го стават под перница да видат кој ќе биде еден сопруг. А ние старите идеме за здравје, запалеме за дечиња, за внучиња и тоа е. Многу е се убав ден. Светата православна црква ги слави како маченици. Овој празник е по повод маченичкото загинување на 40-те маченици младенци во 320-та година од Севастија кои не сакале да се поклонат на идолите незнабожечки. Затоа биле ставени сите 40 во заледено езеро, каде престојувале цела ноќ. И овие младенци следниот ден биле собрани сите заедно и биле запалени и маченички го завршиле својот живот. Првиот ден од пролета и младенци слават младите го стапиле во брак меѓу двата празника. Обичајот 40 за кој нема точни податоци од кога почнал да се практикува, но вистината е дека повеќе децении е традиција на Штипјани, е првиот обичај во земјава ставен на репрезентативната листа за нематериално културно наследство на УНЕСКО. Обичајот е под закрила на УНЕСКО од 2013 година, две години по поднесувањето на апликацијата.